жители на селово. Дали можете да ни кажете нешто за историјата на ова село? Па, тоа можам нешто да опишам, отколку што сум разбрал од стари луѓи. Тоа е, село ова нашево било како едно мало оде. Не било село Првосвете. Било едно мало одвоено од Катрање. А Катрање е старо село. После плюс тие са дојдени во Пожаране, а исто времено и во Прошовце. Имаме горе, горно Прошовце и долно. Тамо тие си биле населени нашиве. Дојдени се од Албанија, под притисок на империјата, турската империја. И тие се дојдени овде избегани сад како во Пожаране да се населат и да се заштитат. Иначе имале многу мака имале од тие од албанците горе, што тие и напајале, и земале стоката, и зато се населили овде. Тие сад веќином едно мало од ова са на лево од селово, тие са свите од Озгора, од Пржовци. А другите сад од Катрање и некои постари што биле овде. И сега ти екзистираат како едно село, како Пожар? Па сега е едно село, народна стар. Меѓу разговорите со другите соговорници, стана збор за занаетчиството. И тие не упатија кај вас. А со што се занимавате? Која е вашата дејност? Бе, ја се занимавам со сите дејности. А предходно да ви кажам со столарија. Столарија, па после други работи, буриња, качиња, тоа кундаси, пушки, да, се тоа. Колку години се занимавате со оваа дејност? Па се занимавам негде код 25-6 години овде, во радионица ова. А иначе сум работал по други работи. Сега сте во пристари години. Дали се уште се занимавате со оваа дејност? Па се занимавам, ете така, останам малу сега паличен сум, па и старите години веќе ми откажуваат. А дали имате некој кој би ја продолжил оваа традиција и би Абе имам сега, имам внучиња, имам зетој, али сега, ако бидат од внучињата некој, може. Значи, зетој ве гледам слабо и интересират. Вие сигурно дека ќе им помогнете да го совладаат овој занает? Па ја на други сум помогал, па сега за моите, нарочито. Секако дека постои интерес. Па постои, ќе ова едно внуче што имам од зетов Стрени, то доста го занимава тоа занат. Ви благодарам, чичко драге, за разговорот. Хвала, и вие, и вас.